60-годишен струмичанец рекордер во закажување на термини за на доктор, а потоа да не заминат на преглед. Струмичанецот е еден околу 434.000 пациенти кои закажале преглед преку системот Мој термин, а не дошле на преглед. Од Министерството за здравство апелираат граѓаните на време, доколку не одат кај матичните лекари, да ги откажат прегледите. Па казни не воведовме, воведовме можност за оние пациенти кои што повеќе пати во текот на иста година не доаѓаат на преглед, да има можност болницата, доколку оцени директорот, следниот пат кога ќе дојде да го наплати прегледот приватно. И тоа е законска одредба, но гледам дека не се применува, односно директорите не го применуваат тоа. Може би не треба сѐ уште да се инсистира целосно на тоа, но треба да се вртат телефони, да се има проактивен однос од страна на институциите. Најнепосетувани прегледи, а не се откажале, се на клиниките за онкологија, радиологија, неврологија. Најголем метеж е на магнетна резонанца и компјутерска томографија. Ние сме изгубиле неефективно, чекајќи да дојдат пациенти кои што закажале преглед, а не дошле. После тоа има чекање за магнетна резонанца. Има заради ова. Системот Мој термин алармира дека 27 доктори редовно доцнеле на терминот за пациенти, а за најдобар доктор со најмногу прегледи за 3 месеци е доктор Викторија Перца од ендокринологија со 1700 прегледи.